Служено име за надворешна и внатрешна употреба што ќе важи за сите. Ова е ставот на грчкиот премиер Алексис Ципрас кој го изнесе денеска по состанокот со пратеничката група на Сириза. Во изјавата Ципрас вели дека исто така не ги разбира ниту организираните протести во Солун и Атина, бидејќи името Македонија и досега го користела соседната земја. Она што сега се бара е само појаснување и откажување од иредентизмот. Решението не може да биде друго од едно сложено име што ќе важи за сите, за секојна употреба. Нешто за што секако предуслов е и уставна промена. За името на вистина да биде Ерга Омнес, односно за секојна употреба. Не може да биде една употреба надвор, а друга да биде името во уставот. Секако предуслов е и повлекување на секаков сомнеж за иредентизам. Ова е единствената рамка што го гарантира решавањето на проблемот и поминување во нова ера за целиот Балкан. Далеко од национализмот, фанатизмот и нетолеранцијата. Проблемот со името беше една од темите и на средбата меѓу премиерот Заев и неговиот турски колега Илдирим, кој пак, како што пренесува Анадолија, порачува дека една земја само одлучува за своето име. Многу е погрешно друга земја да одреди име. Покрај сето ова, нашата најголема желба е да разговараме со Грција околу ова прашање и да постигнеме решение. Во меѓувреме пак клучна недела за преговорите за името најавуваат и грчките медиуми, иако од македонското МНР засега не откриваат детали за тоа што точно ќе се случува во Софија на конференцијата каде ќе присуствуваат Коцијас и Димитров, грчките медиуми пак веќе пишуваат и за конкретните предлози кои може да бидат решени и за двете страни. Грчкиот весник Прототема анализира дека се поизвестно станува дека најприфатливо решение за Скопје и Атина е Горна Македонија. Истиот весник го пренесува интервјуто на Владимир Глигоров, син на председателот Киро Глигоров, кој наведува дека треба да се постигне решение во кое победници ќе бидат и двете страни. Како реакција на делот предлозите за кои пишуваат грчките медиуми се јави председателот на Бугарија Ѓорги Парванов, кој пак вели дека Бугарија мора да биде консултирана за некои термини кои не се во нивна полза. Загрижен сум дека почнуваат да се водат разговори во насока на неколку предлози, а некои од нив влијаат врз бугарската позиција. Да, ние имаме признаено Македонија под нејзиното име. Дури и први го направивме тоа, но предлозите како Северна и Горна Македонија се во полза на Грција, но не и на Бугарија. И лидерот на грчката партија Река Ставрос Теодоракис денес ке излезе со став дека името Горна Македонија, дури и без превод на грчки јазик, е прифатливо за нив како партија. Дел од медиумите во Грција исто така пишуваат и за нова можна средба меѓу Заев и Ципрас во Солун, но од македонската влада за сега не даваат такви информации.